Почитувани, СДС има пари да вработува и да ангажира дополнителни советници во Министерството за култура, докажани партиски војници, учесници во Шарена револуција, членови или управници на невладини организации, членови во соросоидните организации, а нема пари за вреднување на културните успеси. Укинувањето на титулата национален уметник е порака кон тие кои го добиле ова признание, дека не го заслужуваат и затоа таа титула треба да престане да се доделува. Водени се од слепа омраза кон политичкиот противник и затоа страдаат граѓаните, културните дејци и општо целокупната култура во Македонија. Тие во нивната програма, предизборна, а и послеизборна, ветуваа живот во Македонија и културен развој во Македонија. А сега го покажуваат целото свое лицемерие. Покажуваат дека ниту некогаш се интересирале за културата, ниту пак ќе се интересираат во иднина. Крајно деградирачкиот однос на СДС кон македонската култура продолжува. Откако ги укинаа средствата наменети за проекти од културата, сега се навредуваат културните дејци кои со својот лик и со своето дело и со својот труд ја задолжиле нашата татковина, односно и тие кои во иднина ќе ја заслужат оваа иста титула. Како поинаку да се толкува одлуката на владата на СДС да го укине признанието национален уметник? Почитувани мои, Алаѓозовски и СДС со укинувањето на титулата национален уметник го обезвреднуваат делото на уметничките величини како Симон Трпчевски, Милчо Манчевски, Есма Реџепова Теодосиевска, Ана Дурловска, Борис Трајанов, Никола Маџиров и уште многу други дејци кои се доволно големи светот да им се поклонува, а медиокритетите на СДС воопшто да не ги почитуваат. Во услови кога македонската култура, јазик и идентитет се нападнати, се оспорувани, овој удар кој го зададе СДС е најболниот, бидејќи доаѓа одвнатре, од своите. Ова е своевиден негаторски однос кон дострелите и придонесот на овие великани во македонската култура и оневозможување некои идни нови генерации уметнички и културни дејци да се закитат со вакво признание. Тоа е крајно дестимулирачки. Материјалните средства за овие уметници никогаш не биле пресудни тие да можат да творат и да создаваат како внатре во нашата татковина, така и надвор. За нив признанието национален уметник е своевидна сатисфакција за нивната кариера, која е веќе признаена многу одамна во Европа и ширум во светот, и која директно ја промовира македонската култура насекаде. Титулата национален уметник, почитувани мои, не е воспоставена поради една, друга, трета или четврта личност. Оваа титула е воведена да се вреднува придонесот во културата на сите наши сегашни, но и идни културни дејци кои со својата работа и со своето творештво ја промовирале и ќе ја промовираат Република Македонија и нејзината култура насекаде во светот. Ви благодарам.